имаше и средби минатата недела и предходно, се гледаме во собрање секојдневно, се обидуваме да ги убедиме, иако јас знам, длабоко сум убеден, ги познавам, дека и они знаат дека техничката измена на уставот не и прави ништо лошо на нашата заедничка држава, туку напротив и помага, и дека ќе смогнат сили, се надевам, дека исто како и при минувањето на уставот за зашленувањето на нашата земја во НАТО, ќе се најде начин сега не само со дел од пратениците, туку со цела пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ да одиме напред.